Околу педесетина новогодишни пакетчиња денеска беа доделени на дечиња од социјално загрозените семејства. Младинскиот совет од Струмица организираше хуманитарна акција со цел да им помогне на оние на кои им е најпотребно. Во акцијата беа вклучени учениците од девет основни училишта, кои заедно со своите родители подготвија пакетчиња наменети за нивните другарчиња. Денес Младински совет завршува еден дел од едномесечните активности, заедно со соработка на основните училишта. Денес со задоволство ги подаруваме првите пакетчиња кои произлегоа од импровизираната фабрика на Дедо Мраз, која што ја создадоа вредните раце на хуманите луѓе од сите девет основни училишта. Преку овој наш проект ги поттикнуваме основците, потпомогнати од нивните родители, се разбира, да подготват пакетчиња со убави празнични желби, кои ќе стигнат до нивните другарчиња од социјално загрозените семејства. Оваа наша фабрика пренесува многу позитивна енергија меѓу учениците, кои на овој начин се надеваме дека ќе стекнат навика и потреба од хуманост и разубавување на секојдневието на оние кои што не можат да си ги дозволат најсаканите желби. Токму празничниот период е специфичен за подарување подароци помеѓу најблиските, но еве, ова нека биде позитивен пример дека давањето подароци никогаш не треба да има граници. Десетина пакетчиња добија дечињата од Основното општинско училиште „Сандо Масев“ од Струмица, а останатите беа доделени низ основните училишта во Просениково, Вељуса и Муртино. Огромна чест е и задоволство што сме вклучени во овој проект директно. Насмевката на лицата на нашите ученици беше навистина огромна. Таква насмевка не се изнудува секој ден. Огромна благодарност за вклучувањето и се надеваме за понатамошна соработка со Младински центар, а и благодарност на родителите на нашите прекрасни ученици кои позитивно одговорија на нашите барања. Се надеваме дека и во иднина ќе продолжиме да ги правиме децата, нашите ученици, среќни. Во овој момент нашите ученици се потрудија тоа да го направат за своите другарчиња. Хуманитарната акција на Младинскиот совет од Струмица ќе продолжи и во понеделник низ останатите основни училишта.